Денешниот празник во народот е познат како Водокрштение, Водопост или Водокрст. Водокрст доаѓа од крштевањето, односно од осветувањето на водата. А Водопост поради тоа што се работи за посен ден. Обично во овој ден се пости строг пост, меѓутоа, бидејќи денеска е недела, веднаш да ви кажам дека Светата Црква благословува пост на зејтин, односно на масло, и тука да нема никаква забуна, тоа е благословено согласно типикот на Православната црква, бидејќи станува збор за неделен ден. Во Светата Црква се познати две осветувања на вода: големо и мало осветување на вода. Големото осветување се врши два пати во годината. Токму во денешниот ден, на Водопост, во предвечерието на Богојавление и утре на самиот празник Богојавление, зашто се сеќаваме на крштението на Господа Исуса Христа. Постои благочестиво предание овдека во Тетово, на овој ден и на утрешниот ден со светената вода се попрскуваат домовите на верниците и го пееме додека попрскуваме тропорот на Богојавление. Оваа вода што се осветува денеска и утре се користи во текот на целата година за по нејзината моќ, благослов, здравите да се укрепат, болните да се исцелат, демоните да се изгонат, непријателите да се одвратат и секое добро од Бога да се добие. Можеме да наведеме многу примери.